236 првачиња се очекуваат во учебната 2012-2013 година во училиштата во општина Виница. Бројките се по списоци од МВР, но прочистени листи на првачиња ќе има во септември, кога ќе се пребројат во училишните клупи. Иако службите веќе располагаат со податоци колку деца заминале во странство, сепак до официјалниот старт на учебната година може да се очекуваат секакви трансфери, бидејќи има деца и кои се враќаат овде. Годинава со солидни бројки се очекува да стартуваат подрачните училишта во селата Истибање и Јакимово со по 20 првачиња, за разлика од лани кога собраа едвај до 10. И во Блатец се очекуваат најмалку 10 првоодделенци или вкупно 14 со селата. Со помалку нови ученици ќе стартува Основното училиште Никола Парапунов, 11 првачиња од четири села, за осум помалку од лани. Запишувањето и пребројувањето на новите првоодделенци веќе тече во сите основни училишта. Комисиите кои се задолжени за упис секојдневно ја прибираат неопходната документација. Запишани се 18 деца до сега. Ние на список имаме 71 ученик во Виница, 15 во Градец и 10 во Лески. Меѓутоа имаме сознание дека некои деца веќе се во странство со родителите, дел од нив се и родени во странство, така да можеби околу десетина деца од вкупната бројка во Виница нема да бидат запишани во училиштето, бидејќи се во странство со родителите. Неофицијално, по реакција од родителите, се случува едно исто прваче да добие покана за упис и од двете училишта, што повторно го доведува во прашање почитувањето на реонизацијата. Источно од Виничка река се запишуваат учениците во Основното училиште Гоце Делчев, а западно се запишуваат во Основното училиште Славчо Стојменски. Настојуваме секоја година учениците што се на нашиот реон да ги опфатиме и тоа и се случува, ги опфаќаме, ги запишуваме сите ученици што се на нашиот реон. Така се почитува ли од другата страна? Или тоа прво ќе се види? Па ќе видиме. Најслаб одзив на поканите има кај ромските семејства, кои неретко се запишани на една адреса, а ги нема на истата. За таа цел е ангажиран и референтот за малцински прашања во локалната самоуправа да помага во евиденцијата на учениците. Инаку, ланската година во општина Виница беа запишани 100